Поради недоволен цензус на првиот круг од локалните избори во 4 општини – Гостивар, Врапчиште, Центар, Жупа и Маврово Ростуш, ќе се спроведе нова изборна постапка за избор на градоначалници. Гласањето согласно изборниот законник нема да се одржи в недела, туку во рок од 60 дена од конечните резултати од локалните избори 2025. Според информациите од Државната изборна комисија, во овие општини во првиот круг не беше постигната законската излезност од најмалку 1/3 од запишаните гласачи, што е услов за изборите да се сметаат за успешни. Во Гостивар одзивот беше 33,31%, во Врапчиште 25,18%, во Маврово и Ростуше 30,31% и во Центар Жупа 21,49%. Согласно член 132 од изборниот законник, доколку во првиот круг од гласањето за избор на градоначалник на општината, односно градоначалник на градот Скопје, не излезат 1/3 од вкупниот број на избирачи запишани во изводот од избирачкиот список за соодветната општина, односно градот Скопје, се повторува целата изборна постапка за соодветната општина. Така целиот прв круг за овие општини ќе се повтори, а новата изборна постапка ќе започне во рок од 60 дена по објавувањето на конечните резултати од локалните избори 2025. Вториот изборен круг за локалните избори е закажан за внедела, кога ќе се бираат градоначалници во 32 општини и во градот Скопје. Во првиот изборен круг од локалните избори беше извршен избор на градоначалник во 44 општини. Председателката Гордана Силјановска-Давкова присуствуваше на свечената вечера приредена од францускиот председател Емануел Макрон во чест на високите гости на Парискиот мировен форум. Вчера вечер присуствував на свечената вечера приредена од францускиот председател Макрон во чест на високите гости на Парискиот мировен форум. Во пријатна атмосфера водевме разговори насочени кон зајакнување на глобалниот мир. Само преку заемна почит и разбирање можеме да создадеме услови за напредок и побезбедна иднина за сите, стои во објавата на Facebook профилот на Силјановска-Давкова. Председателката се согласува со председателот на Франција, кој, како што наведува на Парис Пис Форум 2025, укажа на заканата од лажните информации кои што со креирање на радикални наративи ги нарушуваат демократските процеси. Парискиот мировен форум, основан во 2018 година, е меѓународна платформа за унапредување на глобалното управување, мирот и мултилатералната соработка. Ураганот Мелиса предизвика смрт на повеќе од 30 луѓе и уништување во карипските земји низ Јамајка, Хаити, Доминиканската република и Куба. Официјални лица досега пријавиле 25 смртни случаи на Хаити, 8 во Јамајка и 1 во Доминиканската република. Снимките од воздух покажуваат градови уништени од невремето кое го погоди копното во вторникот на 28 октомври како ураган од 5-та категорија со ветрови до 295 км/ч. Еден од најсилните досега забележани урагани на Атлантикот, Мелиса, ослабе кога стигна до Куба во средата наутро, но исто така предизвика уништување, уривање на домови и блокирање на тамошните патишта. Американскиот државен секретар Марко Рубио денеска изјави дека Соединетите држави испраќаат тимови за спасување и одговор за да помогнат во напорите за опоравување на Карибите и дека владините представници се координираат со раководството на Јамајка, Хаити, Доминиканската република и Бахамите. Стеј департментот соопшти дека одлуката на американската администрација да ги укине санкциите на лидерот на босанските срби Милорад Додик, како и на неговите соработници, е донесена поради конструктивните чекори што ги презеде Народното собрание на Република Српска во изминатите недели. Конструктивните активности што ги презеде Народното собрание на Република Српска во последните недели треба да ја подобрат стабилноста на Босна и Херцеговина и ќе овозможат партнерство со Соединетите американски држави, засновано врз заеднички интереси, економски потенцијал и заеднички просперитет, се наведува во писмениот одговор на портпаролот на Стеј департментот. САД ги укинаа санкциите против Милорад Додик, председател на Сојузот на независни социјалдемократи, и Желјка Цвијановиќ, членка на председателството на Босна и Херцеговина. Од листата на санкции се отстранети членови на семејството на Додик, нивните компании и блиски соработници, како и вкупно 48 други физички и правни лица, претходно санкционирани во рамки на програмата за санкции за Западен Балкан. Американската администрација го санкционираше Додик 2 пати поради антидејтонски активности и поткопување на државата.
Времето денеска предпладне пообделни котлини ќе има услови за појава на магла. Во текот на денот времето ќе биде претежно облачно со краткотрајни сончеви периоди. Ќе дува слаб ветер од југоисточен правец. Во Скопје утрото постудено. Во делови од котлината магливо, преку денот сончево со мала до умерена облачност. Ќе дува слаб променлив ветер. Синоптичарите за време на викендот најавуваат суво и стабилно време, со магла во утринските часови во одредени котлини. Понеделник, кон крајот на денот, повторно се очекуваат врнежи од дожд, кои најпрво ќе ги има во западните делови, а потоа во вторник и среда ќе се прошират на територија на целата држава. На места врнежите ќе бидат пообилни, најавуваат од Управата за хидрометеоролошки работи.